Македонските политичари, за да добијат власт, ве лажат со предавства, кодоши, Македонија да ја снемало, да ја уништеле, да ја избришеле од картата. Не знам, сонцето било постаро од Македонија, не е точно, Македонија е постаро од сонцето. 35 години ве лажат со такви глупости. И ти не гледаш дека немаш леб да јадеш, трева ќе почнеш да пасеш за едно пола сат. Детето нема у школа кај да отиде. Ако отиде у школа, ќе ти го заклучат у сала. У диско ако отиде, не дај Боже, ќе се деси Бог да чува ситуација. У болница ако отидеш, ќе изгориш, мислам. У автобус ако влезеш, нема техничка, ќе се преврти автобусот. Дали сте нормални, мислам, ја, ова политичари, ај тргни ги на страна. Ама народ што ги гласа, мене не ми се јасно. Кој ќе ти ја земе државата, бе, човече Божи, тоа, каде тоа има тоа? Кој на кого му земал држава у 21. век? Како тоа ќе ни ја земат државата? Кај ќе ја носат? У џепи дома? Како ќе ни ја земат? Воена интервенција ќе има? НАТО сме. Кој ќе ја зима државата? Менталниот процес мене не ми е јасен. Како замислувате одземање на државата? Државата во овој момент е одземена од граѓаните. Значи, граѓаните ја немаат оваа држава. Оваа држава ја имаат 150 души. Тие што се по власт, ова, бизнисмени од една, од друга, од трета партија. Нивна е државата. Они ги користат сите бенефити на државата. Они добиваат од државата услуги за кои што плаќаат. Вие ништо не добивате. Значи, државата е земена, изгубена е, не е на граѓаните. Ако граѓаните се суверенот и суверенитетот произлегува од граѓаните, тогаш значи дека вас ви го одзеле суверенитетот, Мицика, не знам кои биле претходно, нивна е државата, суверенитетот дека е нив. Пошто ќутите, веднеете глава, мафтате знамиња, молите по штабови, се потпишувате на списоци да ве вработе и вие им го давате вашиот суверенитет. И сте им ја дале. Државата е изгубена и е во рацете на неколку политичари. Изгубена е. Е, се треба да ја вратиме. Ја не знам кој друг би ја земал. Ќе дојде некој, ќе ја земе. Како ќе ја земе? Ние веќе сме ја изгубиле, сме им ја дале на политичарите. На бандити. 35 години, бандити. Ние свесно ја даваме на секои избори. На бандити им ја даваме државата. На.